Поминувањето најмалку 20 минути од денот во прошетка или седење на места што ни предизвикуваат чувство на контакт со природата, може значително да го намали нашето ниво на таканаречен стресен хормон кортизол. Истражувачите од Плимут сугерираат дека дури и наједноставното гледање во дрвјата од вашиот прозорец или уживањето во сопствениот двор може видно да ја намали зачестеноста и интензитетот на потребите за нездрави навики, како преједувањето со нездрава храна, пушењето цигари или прекумерна употреба на алкохол. Шумите или поголемите зелени површини честопати се нарекуваат и белите дробови на планетата Земја. Причината за тоа е едноставна. Растенијата ни го обезбедуваат кислородот, неопходниот услов за одвивање на животните процеси. Со развивањето на цивилизацијата, човекот сѐ повеќе се оддалечувал од природата, односно ја уредувал и ширел својата средина за сметка на екосистемите кои постоеле на тие места. Сепак, во последно време свесноста за значењето на целокупниот баланс во екосистемот сѐ повеќе расте, а сѐ поголем број истражувања укажуваат на природната потреба на човекот од зелени простории. Така, урбанистичките планови во иднина ќе содржат сѐ повеќе зеленило. Затоа денес, со едноставна препорака во зачувување на нашето здравје заедно со природата, едноставно излезете од дома и прошетајте.